И официјално Горан Трајковски од денеска е прв човек на градот Делчево. По завршувањето на локалните избори и доделувањето на уверението од страна на Општинската изборна комисија, градоначалничката функција денес му беше примопредадена од страна на поранешниот градоначалник Дарко Шехтански. Како први проекти кои очекува да ги реализира новиот градоначалник Трајковски, Шехтански ги посочи улиците Светозар Марковиќ и Пито Гули кои што чекаат асфалтирање. По завршените избори во општина Делчево, денес го вршиме примопредавањето со новиот градоначалник господин Горан Трајковски. Јас му посакувам успех во неговиот мандат, во неговите 4 години кои што секако престојат. Посакувам сите тие проекти кои што ги имаме почнато, кои што беа до некој степен реализирани, тој успешно да ги заврши. Пред се се надеваме дека, ете, улиците кои што останаа недоасфалтирани, Пито Гули, Светозар Марковиќ, Маршал Тито, проекти за кои што се веќе обезбедени средства, дека во наредните денови ќе бидат реализирани. Меѓутоа, како проект кој што е од огромна важност за општина Делчево и за сите граѓани кои што живеат во општината, е филтер станицата за вода за пиење со која што го решаваме проблемот со чиста вода за општина Делчево, каде што ние обезбедено проект, ги имаме обезбедено средствата. Јас се надевам дека новиот градоначалник, користејќи ја, ќе ја искористи својата можност, сето тоа да биде реализирано во што поскор рок, да им обезбедиме на нашите сограѓани чиста вода за пиење. И исто така морам да спомнам дека очекуваме и сите тие проекти со кои што се представил пред нашите сограѓани во изборната програма, со која што ја доби оваа изборна трка, дека ќе бидат реализирани за доброто на сите жители на општина Делчево и на градот Делчево во целост. Новиот градоначалник рече дека ќе се обиде да ја подигне општината на повисоко ниво, а исто така и да ги реализира проектите кои што ги вети пред граѓаните. Значи, денес извршивме примопредавање на функцијата градоначалник на општина Делчево. Поразговаравме со бившиот градоначалник Дарко Шехтански за околу започнатите проекти, за околу тековната работа која што се одвива во општина Делчево. Јас како нов градоначалник ќе ги реализирам сите започнати проекти до крај, кои што се за доброто на граѓаните, на сите луѓе во Делчево и општината, и исто така, значи, и проектите кои што се метнати во мојата програма, кои што мора, значи, буџетски да бидат покриени во наредниот мандат од 4 години. Се надевам дека организацијата на општината ќе ја подигнам на повисоко ниво, административните службеници, секој, значи, да си ја свати работата за озбилно, за да можеме да бидеме јавен сервис на граѓаните во вистинска смисла на зборот. И мора сите, почнувајќи од мене, да мислиме, значи, дека има ден кога човек добива функција, но има ден кога ќе биде разрешена таа функција и затоа мора совесно, чесно и одговорно да ги обавуваме функциите. По денешното примопредавање на градоначалничката функција, за во петок е закажана и конститутивната седница на новиот Совет на општина Делчево.